Добре дојдовте. Се надевам дека со нетрпение ја очекувавте емисијава Здравијето пред се. Но еве, тука сме. И еве, што подготвивме за денес. Свежата храна е неефикасниот лек со кој се регулира секоја биолошка функција во организмот. Збогатување на јадењето со свежо овоше и зеленчук, како што се свежи краставици и целер. Тие содржат големи количини на вода и елиминирање на токсините и остатоците во дигестивниот систем, а нешто повеќе во следниот прилог. Симптомите на PMS се посилни кај жени со дефицит на железо и тие треба да го надоместат со храна. Киселите краставички лечат од надуеност, а морковите ја ублажуваат алергијата на сонце. Едноставен, ефикасен и ефтин лек за многу болести се наоѓа во кујна, а не во аптека, велат многу лекари. Објаснуваат како свежата храна е најефикасниот лек со кој се регулира секоја биолошка функција во организмот. Така проблемот со надуеност и болки во стомакот укажува на потреба од збогатување на јадењето со свежо овошје и зеленчук, како што се свежи краставици, лубеници и целер. Тие содржат големи количини на вода и помагаат во елиминирање на токсините и остатоците во дигестивниот систем. Иако солта ни е потребна за живот, вишокот на сол предизвикува надуеност и задржување на водата, а храната со висока содржина на вода делува како диуретик. Надуеност може да се појави и поради лошото работење на дебелото црево, а во тој случај е добро да се јаде папаја или нејзин ензим папаин, како додаток во исхраната. Тоа ќе го стимулира варењето на храната и согорувањето на протеини, а слично дејство има и ананасот. Депресија и промени во расположението ретко се случуваат доколку појадувате. Луѓето кои јадат помеѓу 1 и 2 часа по станувањето, во текот на денот се со постабилно расположение, помалку се уморни и повеќе продуктивни. Во една британска студија откриле дека луѓето кои го прескокнуваат појадокот имаат полоши резултати на тестовите за помнење и се повеќе склони кон нервозни испади. Идеален појадок вклучува цели житарки, снабдување на гликоза, протеини за да се намали гладот, стабилност на шеќерот во крвта, овошје или зеленчук кои содржат антиоксиданси. Минералот селен е исто така сојузник на доброто расположение, а неговите извори се бразилските ореви, туната, јајцата и мисиркиното месо. Со помош на храната ќе ги решите и проблемите со кожата. Појавата на подкожни мозолчиња и црвенило не е резервирана само за тинејџерите, а антиоксидансите во црвениот кромид може да помогнат во смирување на кожата, велат дерматолозите. Кромидот содржи глутанојон, молекула која има детоксикацијски ефект. Со земање на додатоци како што се фолна киселина и витамините B6 и B12, исто така ќе се подигне нивото на глутатинот во телото. Доколку сакате да имате лесен сон, јадете сирење, бадеми и банани. Иако не треба да се јаде пред спиење, сепак мала закуска 1 час пред да одите на спиење може да ви ја улесни несоницата, велат невролозите. Тие објаснуваат дека гладот ги прави луѓето нервозни, поради што тие имаат потешкоти со спиењето. Мала порција на бадеми со банана или парче сирење со крокери ќе обезбеди стабилност на шеќерот во крвта и притоа ќе го намали чувството на глад. Со тоа ќе ви помогне и чаша сок од вишни, според една неодамнешна канадска студија. Ова својство на вишната се должи на мелатонинот, хормон кој му сигнализира на телото дека е време за одмор. За време на PMS јадете спанак и бел граф затоа што ве смируваат. Зголемен глад, вознемиреност, промени во расположението и надуеност се типични проблеми за PMS кои се јавува околу една недела пред менструацијата. Симптомите се поизразени кај жени кои имаат мали количини на железо во крвта, според една студија направена на над 3000 жени. Со цел да се намалат симптомите, потребно е да се збогати исхраната со храна богата со железо, како што е гравот, спанаќот, црвеното месо и зелениот лиснат зеленчук. Портокаловата храна помага за кожата која е осетлива на сонце.
Алергијата на сонце, изгореници на кожата и црвенило може да се намалат или дури целосно да се спречат со храна која содржи витамин Б. Затоа е добро во исхраната да се вклучи храна со портокалова боја, како што се морковите, портокалите, пиперките и дињите. Постојат различни начини со кои можете да го намалете заболувањето на ризикот на белите дробови. Во следниот прилог, еве кои се намирниците кои можат да ви помогнат. Своите дишни патишта може да ги прочистите со одредени намирници. Но запаметете дека белите дробови не може целосно да ги исчистите само со консумирање на овие намирници. Но во одредена мерка може да се ослободите од отровите и со самото тоа да ја намалите можноста за заболување од рак. Ви донесуваме листа од намирници кои се надеваме дека ќе успеат да ви помогнат. Пченка шекерка. Оваа намирница содржи бета-криптоксантин, за кој се смета дека ги штити белите дробови од карцином, бидејќи представува мощно силен антиоксиданс. Од друга страна, имајте на ум дека повеќето пченки шекерки на полиците во продавниците се всушност модифицирани, па консумирајте а исклучиво онаа за чие потекло целосно сте сигурни. Селен. Станува збор за моќен антиоксиданс, кој може да се најде во разни видови риба, како туна, лосос, но и во јагнешко месо, јајца и житарици. Кромит. И црвениот кромит и лук содржат состојки кои дејствуваат антиканцерогено. Кромидот спречува настанување на многу болести, меѓу кои инфекции и рак на белите дробови. Кај лицата кои имаат веќе рак, консумацијата на кромит спречува раст на нови клетки. Ѓумбир. Ова е едно силно средство за исфарлување на отровите од белите дробови. Може да пиете чај од корен на ѓумбир, со што ќе си го олесните дишењето, а парче ѓумбир може да изедете и со оброкот. Портокали. Освен што се надалеку познат извор на витамини, портокалите содржат криптоксантин кој влијае превентивно против рак на белите дробови. Коприва. Оваа билка е преполна со железо, а многу е ефикасна и како средство за дезинфекција на белите дробови и борба против инфекција. Чај од борови иглички. И додека традиционално, овој чај се користи за перење на устата и грлото. Тој е добар сојузник во борбата против рак на белите дробови. Солта го менува вкусот на храната, но влијае на телото на начин на кој не можете ни да замислите. Ако премногу користите сол, тоа може да предизвика големи здравствени проблеми. Во следниот прилог нешто повеќе. Внимавајте со консумирањето на сол. Ако се користи премногу, може да предизвика бројни здравствени проблеми. Еве некој од нив. Висок крвен притисок. Солта влијае на крвниот притисок. Што повеќе сол внесувате во организмот, има повеќе натриум, а високото ниво на натриум го зголемува крвниот притисок. Недостаток на сол има спротивен ефект, така што се препорачува да се внимава со внесувањето на сол, бидејќи на тој начин се контролира нивото на натриум во организмот. Болести на срцето. Натриумот е многу важен за организмот, но неговиот вишок прави голема штета што може да доведе до кардиоваскуларни болести, болести на срцето, срцеви инсуфициенции и мозочен удар. Когнитивни способности. Со зголемување на крвниот притисок се јавуваат мозочни проблеми. Луѓето кои јадат многу сол и слабо се движат, ризикуваат слабење на когнитивните способности. Стручните лица советуваат намалување на внесувањето на сол, како и секојдневно вежбање околу 30 минути, за човекот да биде ментално и физички здрав. Бубрези. Тие имаат важна улога во филтрирањето на отпадните производи од крвта, а нивното затнување може да доведе до дисбаланс на течноста во крвта и абнормални состојби. Потреба за сол. Оние кои консумираат многу сол,
нередко чувствуваат потреба за се повеќе сол. Ним им се советува солта да ја заменат со други зачини, како што е на пример пиперката. Мозочен удар. Големата употреба на сол доведува до повисок крвен притисок, што може да резултира со мозочен удар. Претераното внесување на сол во организмот предизвикува едем, односно отекување на рацете, нозете и глуждовите. Тоа се екстремни случаи, но често се јавуваат и прават промени на кожата. Пасифлората е растение откриено во 1569 година. Има долга историја на облажување на несоница, стрес, анксиозност, висок крвен притисок. Детали повеќе за пасифлората слушаме во следниот прилог. Пасифлората е нежен природен седатив и најдобар пријател на квалитетниот сон. Неговите балансирани лековити муки доаѓаат од алкалоиди и биофлавоноиди на растението. Единствени соединенија кои се во позитивна интеракција со собствените методи на организмот за одржување на менталното и физичкото здравје и рамнотежа. Пасифлората ги релаксира грчевите и напнатоста на мускулите, без притоа да влијае на дишењето или психолошката функција, на начинот на кој повеќето седативи тоа го прават, што го прави мокен, а сепак лесен и пријатен за употреба. Ви ги презентираме најмокните здравствени придобивки од пасифлората. Против несоница. Најчестите медицински употреби на пасифлората се да помогне во ублажување на несоницата, што е константна спреченост да се заспие или да се остане заспан во текот на целата вечер. Поконкретно, последните истражувачи открија дека нивните откритија се однесуваат на употреба на мали дози пасифлора кои придонесуваат за квалитетен и мирен сон, кај возрастни лица и тоа без чувство на поспаност во текот на целиот ден. Пасифлората ја намалува и болката. Поради антиспазмолитичните и седативни ефекти, физичката болка исто така се намалува со пасифлора на безброј начини. Пасифлората е најдобар избор за предменструални грчеви или за намалување на силната мигренска главоболка. Исто така, може да ги ублажи мускулните болки и грчеви, па дури и силните забоболки. Помага и при стрес и анксиозност. Нервоза, анксиозност, секојдневен стрес и притисок, предизвикани од модерното и брзо живење, ќе бидат драстично намалени и ублажени благодарение на редовното користење на пасифлора. Дополнително на тоа, пасифлората не предизвикува поспаност или влошување на работните перформанси, следниот ден што е специфика на седативите. Пасифлората е и антидепресант и олеснувач при менопауза. Совршен двоен избор во периодот на менопауза, кој покрај тоа што го олеснува овој период на промени во телото на жената, во таа фаза дополнително делува и како антидепресив кој ги отклонува топлите бранови и непријатните периоди, типични за периодот на менопауза. Испитаници во една студија земале додатоци со пасифлора секој ден во текот на 6 месеци. Значителни симптоми на подобрување се појавиле по третата недела. Истражувачите открија дека цветот од пасифлора може да обезбеди предност кај жените со менопауза, кои не можат или ќе одлучат да не користат било какви видови хормонски замени. Производите за нега на кожата се повеќе се насочуваат кон природните состојки, затоа ви нудам листа на есенцијални масла за кожата. А што и како треба да ги користите, слушаме сега. Најверојатно, имате свои омилени производи за нега на кожата, но колку од нив содржат состојки кои не се природни? Понекогаш е добро да се определите за 100% природни масла. Бидејќи, ќе се изненадите колку тие всушност можат да ви помогнат. Исто така, многу е важно да се знае кое масло како се користи. Затоа, добро, истражете ја неговата употреба, пред да решите да го ставите на вашата кожа. Например, некои масла како она од чајно дрво, мора најпрво да се разреди со вода,
бидејќи во спротивно може да предизвика изгореници и иритација. Масло од семе од морков. Ова масло со боја на килибар се добива со цедење на семето од морков. Одлично е за сува кожа, оштетена од сонцето, како и за зрела кожа со брчки. Ако кожата ви се суши и пука во текот на зимата, или пак ви делува уморно и бледо, ова масло ќе ви го врати здравиот сјај на лицето. Исто така, маслото од семе, од морков, може да го користат и оние со сува и оние со мрзна кожа на лицето. Масло од лаванда. Маслото од лаванда се користи за сува или зрела кожа, како и за расна или чувствителна кожа. Ова повеќе функционално масло исто така ќе ви помогне да се смирите и опуштите. Има антигабични, антивоспалнителни и антибактериски свойства, а многу дерматолози и луѓе сметаат дека маслото од лаванда е едно од најкорисните масла за лечење на акни. Затоа ги спречува бактериите кои предизвикуваат инфекции. Освен што е добро за сите типови на кожа, одлично е и за мешање со скоро секое друго есенцијално масло. Масло од лимонова трева. Маслото од лимонова трева е одличен избор, доколку сакате кожата да ви биде сјајна и блескава, бидејќи има регенеративни свойства, како и свойства за детоксификација на кожата. Ова природно индиско масло ќе ви помогне да спречите развој на бактерии и микроби на кожата. Може да се користи како астригент, како и за смелување на видливоста на порите. Масло од чајно дрво е одлично за мрсна и чувствителна кожа. Оние кои страдаат од акни би требало да знаат дека ова масло има ист ефект, но без агресивен спореден ефект, како и маслото од лаванда. Има и антибактериски свойства. Можете да го користите за да обновите кожата на природен начин, затоа што може да третира изгореници и сеченици, додека многу нежно ја смирува и чисти кожата. Моноји масло. Вистинско масло кое доаѓа од Тахити, каде се користи веќе и илјадници години. Староседелците го користеле за религиозни обреди, како и за медицински и козметички цели. Ова масло се прави од билката моноји, така што незиниот цвет се потопува во кокосово масло. Маслото ќе ви помогне кожата да ви заблеска, бидејќи има долготројни способности, а исто така ја прочистува и смирува кожата. Може да се користи за заштита од сонце и постигнување на посакуваниот тен. Минутите кои ги посветивме за емисијава Здравјето пред се завршуваат овде. Се надевам дека ќе ги применувате советите за вашето здравје. Се гледаме утре во истиот термин. Ве поздравувам. Пријатно.